Почитувани сограѓани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија постојано го унапредува земјоделството, ги подобрува условите за земјоделците и ги намалува нивните трошоци. Сѐ со една единствена цел: повеќе пари кај секој земјоделец. Жените земјоделки до 26 декември 2019 година може да се пријават на оглас објавен од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделство и руралниот развој за грант неповратни средства во висина на 3000 евра. Оваа мерка се воведува за прв пат, а целта е да се подобри економската состојба на жената, да се зголеми бројот на регистрирани жени земјоделки, да се мотивираат и да се зајакне позицијата на жената во семејното земјоделско стопанство. Со овие средства може да се набави најразлична опрема за постапување со млечни и земјоделски производи. Преку мерката „Активен женски член во земјоделското домаќинство“ се промовира и директна продажба или продажба од праг, за што е подготвен и правилник за флексибилност за производи од животинско потекло. Почитувани, со последните измени во Законот за земјоделство и рурален развој се овозможи и дополнителна помош за младите земјоделци со воведување на дополнителна мерка за вршење на дејност во износ од 20.000 евра. СДСМ гради силно и конкурентно земјоделство, расте производството и сѐ повеќе пари завршуваат назад кај граѓаните.